На моменти за топлување, на моменти за ладување. Вакви беа односите Скопје-Софија, годинава и покрај тоа што подпишувањето на договорот за соработка и добрососедство ветуваше крај на кревките политики меѓу двете држави. За македонскиот политички врв беше жешка година. Очекувањата беа големи, но Европскиот Совет не одреди датум. Следеше разочарување. Смирувачки тонови стигнаа најпрво од официјална Софија. Не си давај оставка, му порача Борисов на премиерот Заев. Освен това, даже аз им дадох пример. Защото, нали, няколко пъти през нощта, даже и след съвета, говорих дълго с Зоран Заев. И моят съвет към него беше да не си подава оставка, защото е свършил много работа и има още какво да се направи. Но чий е Гоце Делчев, ги залади односите. Македонския, северно-македонския президент беше първият македонски, северно-македонски политик, който каза, нещата може би по най-правилния начин. Гоце Делчев е българ. Отишъл да се бие за свободата и автономията на Македония. Премиерот Заев реагираше, тврдеше дека е грешка. Секако реагираме и веднаш испраќаме нота, за да може секако да се исправат грешките. Некогаш дури и дома се случуваат грешки, гледате и дури од експерти, понекогаш дури и од стручни експерти. Ние сме македонци, кои што живееме во Северна. Грешка. Нота кој знае дали имаше. Бугарскиот премиер се извини, повторно смирувачки, заедно се поклонија пред гробот на Гоце Делчев во Свети Спас. И повторно студен туш. Бугарското народно собрание со декларација на Македонија и се одобрува да ги почне пристапните преговори со Унијата, но со повеќе условувања. Не смее да се споменуваат македонскиот јазик и бугарскиот фашистички окупатор. Лидерот на опозицијата Мицкоски, кој вели дека ако дојде на власт неговата партија, ќе ги преиспита односите со соседите, пред Борисов проговоре на бугарски. Девете знам. Там нашата сестринска партија, какво мисли за Северна Македонија? Тоа е НАТО и Европејски сили, за разлика од овие кои што е наследија комунистите, сега се социјал-демократи, кои што уште се клонеа и во Белград и во Москва. Гоце Делчев ја подели и мешовитата македонско-бугарска експертска комисија. Ангел Димитров, шеф на бугарскиот тим во комисијата и поранешен амбасадор во земјава, познат по изјавите дека Македонија била географска одредница, годинава со став сличен на Бугарската академија на науките. Современиот македонски јазик е комбинација од две-три местни наречија со позајмени букви од српското писмо. Му реплицираше професорот Драги Ѓоргиев, председател на Македонската комисија. Диалогот со бугарските историчари мора да продолжи, но без условувања. Мора да растеме заедно и во однос на минатото и во однос на сегашноста и тоа треба да им биде јасно на двете страни, оцени Ѓоргиев. Растењето ќе продолжи, но по изборите.